16 часот 30 минути дневник 1 на О2 телевизија. Стружани нападнати и скасани од кучиња скитници. Денеска е 14 февруари, кој што празнува Свети Трифун или Свети Валентин. Недела на виното која се одржува во Неготино, охријанецот Будимир Соколович се закити со две втори награди за квалитетно вино, висината на платата и животниот стандард. Одва запраша како охријани излегува на крај со високите цени и ниски плати. Продолжува спорт за становите во зградата Расаник, охридскиот бисер и легендата за него, за одва ја раскажува Михајло Филев. Ова се само дел од прилозите кои ги обработувавме денеска. Од дневников покрај вести од регионов, избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Двајца стружани, нападнати и искасани од кучиња скитници. Свети Трифун или Свети Валентин? Доколку сакате правилно да го одбележите овој ден, гушнете го оној што го сакате, отворете шиша добро вино и уживајте во љубовта и животот. Расте рейтингот на Путин, достигна рекордни 74%. Глутница кучиња нападнала и скасапила двајца стружани. Еден од нападнатите за одва раскажува за травмите кои ги има по настанот. Струга долго време мака мачи со кучињата скитници. Обштината и нема кога станува збор за ова прашање. Законот за заштита на животните не се почитува во таа мера на која истиот е донесен. Молчат и оздруженијата за заштита на животни. Малку чудно затоа што нивниот глас беше прилично гласен кога требаше да се заштитат животните. Повеќе од 10 кучиња скитници искасапија двајца стружани во само 2 дена. Убодите и раните се длабоки, но и травмата која ќе трае цел живот. Една од жртвите ни ја раскажа оваа потресна приказна. Женска кучка беше таа, али голема, и ми се фрляше в нозе за да ме касни. Ја како шо бев навален барав камења, тоа секундарно се затарше, не знам, 7, 8, 10 кучиња, сите и како што бев навален едно скокање и ме бувна. Како што ме бувна е и скокна е сите да ме тарге, да ме касе. Не дај Боже да беше жена или девојче или дете, ја ви гарантирав дека немаше да остане живо. Очевидец од овој немил настан ни го потврди случајот. Слушнав некоја галама чопор кучина, излегов надвор, човекот беше легнат долу. Чињоа буквално го јадеа, значи не го гризеа, го јадеа. И не знам, се развикав, се размав таму со подвицата, кучињата избега, човекот беше лом напрај, партал беше каса. Општина Струга неколку пати досега го избегнува одговорот за незината одговорност. Побаравме одговор за решавање на овој проблем и од Сдруженијето за заштита на животни, но и од таму молк. Граѓаните на Струга се жалат на ова Сдружение дека ги храни овие бездомници по струшките улици и со тоа го поттикнува нивниот инстинкт за бранење на својата територија. Невакцинирањето и болестите кои ги носат во себе овие бездомници представуваат голема опасност за здравјето на граѓаните во Струга, а во последниот случај и опасност по човековиот живот. Како и секоја година, во овој период повторно дилемата Свети Трифун или Свети Валентин. Таа е секако сосема непотребна и вештачки е наметната, затоа што тоа е ден кој треба да сближува, не да разделува. Посветете им посебно внимание на најблиските за денешниот празник, Свети Трифун, а Свети Валентин нека ви биде секој ден во годината. Вечна дилема, Свети Трифун или Свети Валентин. Во последните неколку години, секој 14 февруари има расправи за тоа кој празник треба да се слави. Некои не го даваат Свети Трифун, на други не им пречи Свети Валентин, а трети пак го прославуваат денот на влюбените со добро вино. Сепак се чини дека од сето ова најмногу профитираат умешните трговци кои за овој ден имаат полни раце работа. Охриѓани истакнуваат дека во духот на нашата вера сепак го прославуваат празникот Свети Трифун. Трифун, ние сме православни христијани, Трифун, Свети Трифун. Нормално, према нашата христијанска вероисповест и према тоа што сме православни христијани, празникот Свети Трифун го славиме. Свети Трифун како Валентајнство е католичко,
Се знае денеска се крои лозието. Но не е само примерот со Свети Валентин, кој со посредство на медиумите стана глобален феномен и надвор од христијанските земји. Сведоци сме дека последниве години се повеќе и повеќе прифаќаме и празнуваме странски празници. Нашите сограѓани велат дека полека со прифаќањето на празниците и некој обичај од надвор си ја газиме нашата традиција и празнувања. Сметам, меѓутоа јас сум за нашата традиција и дека треба да зачуваме нашата традиција. Па кој како? Јас лично не. Јас си ги ценам и си ги прифаќам само нашите празници христијански православни. Да, а не треба. Затоа што треба да си ја сочуваме нашата македонска традиција. Сепак станува збор за двајца различни светци кои ги почитуваат и православната и католичката црква. Свети Трифун како заштитник на лозарите и виното никако не може да биде замена за Свети Валентин, кој православната црква исто така го слави, но на 12 август. Посветете им посебно внимание на најблиските за денешниот празник Свети Трифун, а Свети Валентин нека ви биде секој ден во годината, додаваат охриѓани. Денеска е Свети Трифун, заштитник на лозарите. Меѓу поголемите празници кои македонскиот народ ги празнува со многу обичаи, спаѓа и Свети Трифун, празник главно познат по обредното закројување на лозијата. Едни го сметаат за последен од зимските, а други за прв од пролетните празници. Во некои краишта на Македонија, како што се Охрид и Прилеп, празникот е познат и како Свети Трипун или Триун Пијаница, како што забележале собирачите на македонските народни умотворби, но и на народните обичаи и верувања. Тој бил покровител на Меанџискиот еснаф, но и заштитник на лозарите и градинарите. Се верувало дека тој ги штити лозијата и градините од разни штети и несреки. На овој ден винарите првпат одат на лозје во новата календарска година. Почнуваат да ги закројуваат лозите, а се верува дека Свети Трифон на својот празник забодува факел во земјата и така снегот почнува да се топи. Од денеска заклучно до април треба да бидат изрежани лозијата. Сите краишта со различни обичаи и традиции. Во нашиот регион, во селото Лакочери, традиција е да го зарежат лозјето и да тураат вино, а некои со крстена вода која е осветена и штити од штетници. Вели за телевизија О2 Раде Серафимов. Нашата традиција е кога ќе зарежиме и веднаш ставаме крстена вода. Таа е осветена и исто штити доста од штетници. Денес свечано почнува, значи, режењето во нашиот крај и завршува негде заклучно со април месец. Легендата вели дека Свети Трифун е роден во селото Кампсади во Фригија и дека живеел во третиот век. Родителите му биле сиромашни, па уште од дете за корка леп ги чувал гуските на богатите мештани. Момчето, што на 17 годишна возраст, со Божија помош ја излекува царската керка Гордана, која што не можеше да излекува ниту еден лекар во империјата, се стекна со голема слава и настрада на 21 годишна возраст, но остана во спомено на целиот христијански православен свет, како поем за младост и дослед на христијанските традиции. Подоцна за свој подкровител го зеле градинарите, лозарите и меанџиите. Иако годинава беше лоша година со екстремно ниски температури и врнежи на снег, лозарите нема да имаат никакви штети со што очекуваат плодна година. Во виното е вистината и виното носи богатство и среќа. Ова се двете најпознати реченици кога станува збор за виното. Македонската винска приказна има свој корен уште од 13-тиот век пред нашата ера. Како земја на виното, Македонија е истовремено и многу стара и многу млада и има богата винска историја. Македонија има 24.000 хектари лозови насади. Какво вино ќе пиете вие вечерва, црвено, бело или розе, се едно во зависност од пригодата. Македонската винска приказна има свој корен уште од 13-тиот век пред нашата ера. Старите македонци правеле вино од грозје кое го отледувале и го мешале со мед, бидејќи шекерите помагале во неговото сочувување. Виното го чувале во амфори во кои налевале маслиново масло на врвот за да се сопре дишењето. Потоа ги закупувале амфорите во земја и на тој начин тоа останувало ладно и зреело соодветно. За време на Римската империја Македонија била еден од најпознатите региони за отледување грозје.
Амброзија во империјата. Во византискиот период одледувањето на виновата лоза продолжило. За време на Турската империја, лозарството и винопроизводството во Македонија згаснале бидејќи виното било забрането во согласно со исламските закони. Но благодарение на христијанските цркви продолжило правењето на вино. Обновата на лозарството и порастот на површините под винова лоза го достигнува својот максимум во 1981 година, кога се регистрирани 38.759 хектари. Како земја на виното, Македонија истовремено и многу стара и многу млада и има богата винска историја. Македонија има 24.000 хектари лозови насади и на годишно ниво македонските винари произведуваат околу 236.000 тони грозје, кое е еднакво на 220 милиони литри, ставајќи ја земјата на 25-то место во светот. Во категоријата бело вино и категоријата црно вино, охријанецот Будимир Соколович се закити со втора награда на манифестацијата Недела на виното, која се одржува во Неготино по повод празникот на виното Свети Трифун. Соколович веќе 4 години е индивидуален винар, кој се занимава со собствено производство на вината на Вила Мал Свети Климент. Најдобрите вина беа одбрани од енолози по пат на дегустација. Охриѓанецот Будимир Соколович освои две награди за произведено квалитетно вино. На манифестацијата Недела на виното, која традиционално се одржува на верскиот празник Свети Трифун во Неготино, како индивидуален производител на вино, Соколович во конкуренција на 20 индивидуални винари и 7 винари, два пати го освои второто место во категоријата на бели вина и категоријата на црни вина. Пратихме по две бели и по две шишиња бело вино, две шишиња црно вино, само на без етикета, без некој без име презиме, само на шишето назив на виното, година на производство. Јас со црно вино учествувам со Мерло Барик 2011 година и во категорија на бели вина со Шардоне Барик 2012 година. Најдобрите вина беа избрани од енолози, а покрај винари и винари од државава имаше и винари од странство. Соколович е индивидуален винар кој се занимава со собствено производство на вино веќе 4 години, а за него ова е прва ваква награда. Јас сум се уште индивидуален винар, сум во постапка за регистрирање на винари од малобен, на физичко лице, со законот, и сум во фаза, се ја се надејам, за една-две-три недели со ќе започнам со изградба на новиот објект винарија, покрај Вила Мал Свети Климент, тука ќе лосира на винаријата винскиот подрум со сала за дегустација. На сите уживатели на квалитетно вино, по повод празникот Свети Трифон, Соколович им посака добро здравје на сите, подобра родна година во споредба од минатата година, со надеж дека ќе имаме добра берба и успешна туристичка сезона летова. Првпат оваа година наместо со пехари, најдобрите индивидуални производители ќе бидат наградени со буренца за вино и ракија, ножици за кроење винови лози и машинки за врзување лозови прачки. Католичкиот календар денес го слави големиот празник Свети Валентин. Тој бил свештеномаченик, заштитник на сите оние кои влегуваат во брак и започнуваат брачен живот со Божји благослов. Отец Оливер од католичката црква во Охрид ги советува младите заедничкиот живот да го почнат само откако ќе добијат Божји благослов, зашто и самиот светец Валентин ги благословал заљубените со тоа што ги венчавал. Денес е 14. февруари и според католичкиот календар се слави празникот на свештеномаченикот Свети Валентин. Тој е заштитник на заљубените и млади брачни парови, зашто нив посебно ги поучувал и благословувал и од својот дом им испрекал цвекиња. Отецот Оливер од католичката црква во Охрид објаснува дека Свети Валентин е светец маченик и заштитник на сите оние кои влекуваат во брак и започнуваат брачен живот со Божи благослов. Како што реков, маченик, проповедник Исусов, лекувал болни луѓе и поради тоа ја изгубил својата глава, маченички умрел, отсечена му е главата, поради тоа што во тоа време, нели знаеме, христијаните биле прогонувани, не смееле да проповедаат за Христос, но тој бил храбар,
лекувал и ги крштвал луѓето, поради тоа и маченички е загинат. Свети Валентин е роден некаде на почетокот на третиот век и се слави и во Источната и во Западната црква, односно и во католичката и во православната. Валентин ги лекувал луѓето и затоа е прогласен за светец, а својот живот го дал за Исус Христос, зашто го наговествувал Царството Небесно. Инаку, обично на овој ден, заљубените си разменуваат честитки и подароци. Младите најпрви да бидат свесни дека животот нивен или они кои што го почнуваат брачниот живот да го почнат со Божи благослов, да бидат венчани. Тоа е најважната порака што сакам јас да ја пренесам, младите брачни парови, да не почнуваат заеднички живот без Божи благослов, без венчание. Тоа го правил и Свети Валентин, че ги благословувал младите брачни парови со тоа што ги венчавал. Отец Оливер раскажува дека во западните земји како Англија и Германија, освен во обичаените обележија на овој ден, постои традиција младите заљубени да се испраќаат честитки меѓу себе, но тие честитки не смеат да бидат подпишани. Меѓу другото, отец Оливер подсетува дека овој светец се слави и во православната црква на 12 август, односно 30 јули по стар стил. Исламскиот центар Каба изгоре во пожар во Хјустон. Прелиминарната истрага покажува дека пожарот е подметнат. Штетата е огромна, изгорен е целиот објект. Корисниците на институтот повикуваат на љубов и толеранција, а не на омраза. А во Јемен, најмалку 26 лица загинаа во судирите што се одвиваат во јужната планинска покрајина Ал-Байди. Шиитската милиција се бори против племето Хуту и сунитските племија кои се борат заедно со Ал-Каеда. Италија, Германија, Франција, САД, Велика Британија и Саудиска Арабија веќе ги затвори амбасадите поради влошување на политичката и безбедносната ситуација. Голем пожар во исламски центар во Хјустон, Тексас. Во пожарот изгоре зграда во собственост на исламскиот институт Каба. Пожарникарите успеале за брзо време да го изгаснат пожарот, а за среќа жртви нема. Штетата е целосна, изгорен е целиот објект. На официјалната страна на овој институт беше објавено дека прелиминарната истрага покажала дека пожарот не е избил случајно, туку дека е подметнат. На страницата пишува дека пожарот е подметнат од човечки фактор, но и дека истрагата се уште е во тек, па се чека да се утврди од што станал пожарот. Во меѓувреме институтот повикува да не се шири омраза, туку љубов и толеранција. Лицата кои го посетуваат овој центар се крајно шокирани од оваа несреќа, но не сакаат да обвинуваат никого пред целосно да се испита овој случај. Запалената зграда на исламскиот центар била што туку купена, а требало да биде центар на локалната заедница каде децата ќе учат за исламот, пренесуваат медиумите. Најмалку 26 лица се убиени во судири меѓу шиитската милиција на племето Хуту и сунитските племиња кои се борат заедно со Ал-Каида, изјавија високи локални функционери. Истовремено, по Велика Британија, Франција и САД, десетици земји почнаа да ги затворат амбасадите во јеменската престолнина Сана, меѓу кои и Саудиска Арабија, поради влошување на политичката ситуација и безбедност. Судирите се одвиваат во планинските предели на Ал-Байди. 12 мртви се од редовите на шиитската милиција, а 10 лица припаѓале на сунитските племиња и милитанти, изјавија за Ројтерс функционери и извори од племињата. Племето Хуту, славеќи го своето напредување како револуција против корумпираните функционери, од почетокот на месецот го распуштија парламентот и воспоставија свој тело на власта. Противниците пак велат дека групата ја поддржува поранешниот јеменски диктаторски председател Али Абдулах Салех, кој се подготвува да заземе територии и лостови на власта. Борбите и бомбашките напади изминативе месеци во Сана предизвикуваат страв за секташка војна и во Јемен, како што се случува и во Сирија и Ирак последниве 3 години. Дали имаме стандард со оглед на ниските плати, а високите цени на производите и услугите да ги задоволиме основните животни потреби? Анкетираните граѓани за одва велат дека платите не им стигнуваат само за да се прехранат, а не да ги платат и другите давачки. Од друга страна, според податоците на Државниот завод за статистика за 2014 година, индексот на трошоците на живот бележи намалување во споредба со 2013 година. Дали се зголемуваат или намалуваат трошоците за живот? Имаме ли стандард со ниските плати и примања да ги задоволиме основните животни потреби? Каква е структурата на потрошувачката на домакинствата? Анкетираните за одва велат дека парите не им стигнуваат до крајот на месецот со оглед на ниските плати, а високите цени на производите. Сешко излегувам накрај со таа минимална пензија. Ако ми е италијанска, али не стигат. Пари имат толку едно десни на дена, после мајме
со Неванчево да шетам. Не, не стига. Ништо душове не стигли. Ти двајцата сме без работа и така. Тоа е тоа, нема. Во однос на тоа зашто граѓаните одвојуваат најмногу средства од својот домашен буџет, велат дека тоа е за храна. Имам големи давачки трошки. За јадење, зашто друго? За јадење и давачките се многу. Најмногу за прехрана и за сметки. Зашто само за храна сега се троши, за ништо друго? И работиме посебно од тие примања да се нешто екстра купи. За јадење. Ево, леп шекер, да е основно тоа го земаме. Според последните податоци од Државниот завод за статистика, индексот на трошоците на живот во 2014 година во споредба со 2013 бележи намалување од 0,3%, а индексот на цените на мало бележи намалување од 0,9%. Да се надеваме дека со зголемување на минималната плата од 1 јануари 2015 година на 9590 денари, како и најавувањето за уште едно покачување во јануари 2016 година на 10080 денари, ќе се возможи покривање на дел од високите трошоци за живот. И покрај потврдената собственост на становите со правосилно решение на Основниот суд од Охрид и Апелацијскиот суд од Битола, како и извадени листови на нивно име, собствениците на овие станови повторно се најдоа на удар во нерасчистените должнички односи меѓу акционерското друштво за панисување со стамбени деловен простор и акционерското друштво за градба Трудбеник од Охрид. Извршител кој е ангажиран од акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор, спротивно на правосилните судски одлуки, испратил решенија за попишување на нивните станови. Собствениците на становите кои беа предмет на извршување во спорот помеѓу акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор и акционерското друштво за градба Трудбеник од Охрид, повторно на удар за истиот спор. Ирена Бачиш, собственик на едно од спорните станови, вели иако тие собствеността на нивните станови потврдили со правосилни решенија од Основниот суд од Охрид и Апелацијскиот суд од Битола, како и извадени имотни листови на нивно име, тие повторно добиваат решение за попишување на становите. Едноставно, во контекста извршителот врши злоупотреба на службената должност и покрај тоа што ние сме собственици, ни прати налог за извршување на становите. Јас мислам дека ова е парадоксално и не знам, и покрај конечната одлука од апелација, кога ова се случува, не знам како би можело да се најде решението за се тоа. Бачич напоменува дека контактирали со директор на акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор, Цветко Грозданов, кој одговорил дека не ни знаел дека се преземени било какви извршени действија, едноставно дека не знае воопшто што се случува кој целиот спор. И семејството Цветановски, кои се исто така собственици на еден од спорните станови, вела дека повторно ќе оттужат извршителот, кој иако првиот спор го изгубил, односно тие ја докажале собствеността на станот, тој повторно презема според нив незаконски действија. Ево, може да видите дека имаме имотен лист и стаено на наше име. А тој веќе поново сакат на 10.3. да дојди на извршување. Зато ќе значи ова кривично дело прајд на наша собственост. Собствениците на спорните станови покрај обжалување по стапката за извршување ќе покренат и кривични пријави до извршителот, акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор и акционерското друштво за градба Трудбеник од Охрид поради противправни деянија, дополнителни материјални трошоци и психичка тортура. Тие велат не се должни повеќе да бидат цел на нерасчистени должнички односи со имот кој е неспорно во нивна собственост. Рейтингот на рускиот претседател Владимир Путин достигна максимални 74%. На анкетата која се спроведе на 7 и 8 февруари за кого би гласали граѓаните ако утре се одржат избори за нов претседател на Русија, испитаниците одговориле со 74% за Путин. Рейтинзите на другите политичари останале непроменети како и на анкетата спроведена на 31 јануари и 1 февруари со по 5%, 4,1% од гласачите, 44% за целосна доверба во Путин, а 41% за одговор повеќе верувам. Граѓаните се убедени дека Владимир Путин добро ја извршува својата функција претседател на Русија. Историски рейтинг на рускиот претседател Владимир Путин. Изборниот рейтинг на Путин достигна максимални 74% според резултатите од најновото истражување на јавно мислење. Според спроведената анкета на 7 и 8 февруари, за кого би гласале граѓаните доколку се одржат избори за нов шеф на државата, испитаниците одговориле со 74% за сегашниот претседател Владимир Путин. За 2% повеќе од истражувањето кое беше спроведено на 31 јануари и 1 февруари.
Рейтинзите на другите политичари не се променети. Лидерот на Либерално-демократската партија Владимир Жириновски има поддршка од 5% од гласачите. Геннадий Зјуганов, лидерот на Комунистичката партија на Русија, има 4%, а бизнисменот Михаел Прохоров, поранешен лидер на Граѓанската платформа, има 1% од избирачите. Целосна доверба во Владимир Путин според податоците искажале 44% од испитаниците, а одговорот повеќе верувам го одбрале 41%. 84% од анкетираните граѓани се убедени дека работата на Путин за функцијата претседател на Русија е добра. Македонското знаме го победи британското во финалето на изборот за најубаво знаме во светот во изборот на канадскиот вестник Да Провинц. Во финалето македонското знаме доби 13190 гласа, а британското 858. Во надпреварот учествуваа знамења од 64 земји, а вестникот ги избрал земјите врз основа на етничкото потекло наведено од страна на канадските домакинства во 2011 година. Знамето на Република Македонија и официјално е прогласено за најубаво во светот. Во изборот што го направи вестникот од Канада, Да Прованс, нашето знаме освои најголем број на гласови од читателите што гласаа неколку месеци. Во трката учествуваа националните обележа на 64 земји, а македонското знаме во финалето го победи британското знаме. Во финалето македонското знаме доби 13190 гласа, а британското 858. Нокаут турнирот со елиминација започна со 64 светски знамиња, избрани врз основа на етничкото потекло наведено од страна на канадските домакинства во 2011 година, при што беше користено онлайн гласање за да се утврдат победниците во секој круг. Македонското знаме, кое е создадено во 1995 година по подпишувањето на спогодбата со Грција како замена за символот на 16-кракото сонце, зад себе и остави знамењата на Шпанија, Швајцарија како и знамето на домакинот Канада. Еден од препознатливите сувенири за Охрид и Македонија е познатиот Охридски бисер. Михајло Филев ни ја раскажува легендата за изработка на овој културен сувенир. Познати кралици, актерки, музички звезди, како и сопруги на многобројни познати политичари, го носели и го носат овој прекрасен накид. Реконструирани се и репликите на кралицата Олимпија, мајката на Александар III Македонски, на кралицата Клеопатра, а и на принцезата Косара, керката на цар Самоил. Филев за гледачите на одва открива и како да го зачуваат охридскиот бисер. Охридски бисер, водечки сувенир препознатлив за град Охрид и Македонија, земја на културно-историски споменици, природни убавени и богатства, традиција и квалитет. Ова е една семена тајна, рецепт кој двете фамилии Филеви и Талеви го пренесуваат од колено на колено, раскажува за О2 Михајло Филев. Самиот рецепт доаѓа од Байкалското езеро. Значи во Охрид порано никој не знаел за изработката на охридскиот бисер дека може. Сето тоа се случува на судбински начин кога рускиот емигрант Јован Субанович доаѓа во Охрид и ја открива тајната за изработка на охридскиот бисер на двете охридски семејства. Охридските бисери се изработуваат од крлушките на рибата плашица која живее во Охридското езеро. Представува еден културен елемент, сувенир кој многу делегации и туристи го понесуваат како еден спомен од македонската култура. Охридскиот бисер ги красели повеќе кралици, меѓу кои српската, данската, шведската, а од богатите археолошки пронаоѓалишта реконструирани се репликите на кралицата Клеопатра, како и Олимпија, мајката на Александар Македонски, додава за О2 Михајло Филев. Охридскиот бисер нормално по својата структура, нормално рековме прибавен на природните бисери, изработен од природни материјали, така да сите хемиски разградувачи, значи сите хемиски субстанции кои се поврзани во парфемите, во кремовите, сите се штетни и разградуваат природата, затоа треба да превенираме, односно да внимаваме да не се става директно парфемите и тие други производи, значи кои штетат хемиски разградувачи. Филев признава дека за да се зачува овој бисер треба да се мие со вода, а доколку нешто се случи, тие бесплатно го поправат. Српската фолк звезда Светлана Цицарашњатович, Емина Јахович, Каролина Гочева, познатата холивудска актерка Жулиет Бинош, светски познатата француска актерка Катрин Денев, како и сопруги на познати политичари, се само дел од личностите кои го носат овој препознатлив сувенир охридскиот бисер. Инаку со изработката на накитот бисер и филигран започна имплементацијата на првата работилница од проектот, младите како носители на културата, традицијата и знаењето. Целта на работилницата која ја водеше токму Михајло Филев е да се поттикне креативноста, односно преку практична работа младите да се запознаат со овој занаат кој полека ја губи битката со времето.
Доцна синоќа стартуваше NBA All-Star викендот со надпреварот над Звездите во Подем. За прв пат се одигра во овој формат, па така Звездите од Соединетите Американски држави се сретнаа против оние кошаркари кои доаѓаат од остатокот на светот. Тимот на светот на крајот триумфираше со резултат 121-112. За некорисен играч на надпреварот беше избран минатогодишниот прв пик на драфтот канаѓанецот Ендрю Вигинс. Синоќа со надпреварот на играчите кои настапуваат една или две сезони во NBA лигата започна годинешниот All-Star викенд. Овогодинешниот Rising Star Challenge, кој поовичај се игра на првиот ден од All-Star викендот, со себе донесе нешто поинакво во однос на минатите години. Овој пат поделбата на двата тима беше извршена врз основа на тоа од каде тие доаѓаат. Така во арената во Бруклин во своето премиерно издание добивме пресметка помеѓу младите кошаркари од САД и од остатокот од светот. Во меч со бројни атрактивни потези за публиката, американците сепак на крајот подклекнаа губејќи со 112-121. За најкорисен играч на надпреварот беше избран овогодинешниот прв пик на драфтот канаѓанецот Ендрю Вигинс. Тоа предводеше селекцијата на светот со постигнати 22 поени, на што придодаде 6 скокови и 4 асистенции. Одличен настап во тимот на остатокот од светот имаше и французинот Руди Гобер со своите 18 поени и 12 скокови. Во поразената екипа на САД на ефикасни со по 22 поени беа Виктор Оладипо од Орландо и Зек Лавин од Минесота. Остар викендот во Њујорк продолжува со саботната вечер за која традиционално се резервирани индивидуалните надпревари помеѓу играчите, во кои главни по традиција се тие во забивање и шутирање. Тројки. Денеска во Охридско-Струшкиот регион преовладуваше сончево време со слаб југоисточен ветар. За време на викендот ќе се задржи сончево време со ниски утрински температури. Во понеделник и вторник ќе има зголемување на облачноста, а во текот на ноќта кон вторник ќе има услови за пробојување краткотраен снег. Од среда времето повторно ќе биде претежно сончево. Почитувани на телевизија ОДВА, гледавте саботно издание на Дневникот. Останете со програмата на ТВ ОДВА. Пријатно поплан, не ви посакува екипата на ОДВА телевизија.